со културата, имаме идеи, имаме можност, имаме логистика, но прашањето е колку сите, како да создадеме синергија помеѓу транспортот и помеѓу туризмот. Зашто патувањето, кога патувањето станува доживување, а движењето инспирација, можеме да зборуваме за вистински креативен и одржлив туризам. Во тој контекст слушнав и добри и позитивни реакции од вчерашната работилница за развој на креативен туризам, што се одржа во текот на вчерашниот ден, во која произлегоа идеи за начините како домаќинствата во руралните и во урбаните средини можат да ја збогатат својата туристичка понуда. Од изборот на владата до денес имаме 21 нова директна дестинација до Македонија. Значи, од 21 дополнителна дестинација редовно се лета до Скопскиот и до Охридскиот аеродром. На тоа има дополнителни 17 чартер дестинации кои што скоро и редовно да летаат, односно дел летаат во зимскиот, дел летаат во летниот период. Еве, особено ми е драго што ТУИ најави пред некој ден нова линија која што оди со седумдневни аранжмани, која што оди Лондон Гетвик, тоа е вториот најголем аеродром во Лондон, до Скопскиот аеродром, што мислам дека многу ќе значи за враќање на туристите од Велика Британија помасовно и поприсутно во Македонија.